Се одржа четвртиот по ред Божиќен шаховски турнир во организација на општина Карпош и шаховскиот клуб Гамбит Асеко. Над 114 шахисти од Србија, Албанија, Косово, Бугарија, Полска и Македонија се натпреваруваа во оваа древна игра. Градоначалникот Јакимовски го изрази своето задоволство што овој турнир од мал прерасна во поголем европски турнир и по интересот за него се приближува на големиот и етаблиран Карпош Опен. Станува мало балканско првенство и драго ми е што оној труд што го вложивме, средства во минатите години, придонесе да ние како организатори имаме голема репутација. И јас очекувам дека фаворитите кои што се и минатите години, дека и оваа година ќе поминат добро на овој турнир, особено што знам дека со некои од нив се дружевме минатите години и ги знаеме нивните квалитети, кои што дури некои биле членови на македонската репрезентација и победници на претходните турнири, и на Карпош Опен и на Божиќниот турнир. Јас, ова е само уште еден поттик дека сме на вистинскиот пат и дека поддршката што ја даваме на шахот, на шахистите во општина Карпош, не отидена во ветар, туку напротив, придонесува и натаму за афирмација на овој спорт, како и за општина Карпош. Гледаме дека одзивот е навистина голем. Колку сте вие задоволни од тоа? Има 114 натпреварувачи, некои дури стаса и порано, покасно, жребањето веќе е завршено. Мене ми е драго, јас се сеќавам кога почнавме во салата за состаноци во општина Карпош пред 4 години, а сега веќе останува голем турнир и мислам дека и понатака афирмацијата и добрата организација ќе придонесува за голем интерес на шахистите, не само од Македонија, туку од Балканот. Ова е еднодневен турнир кој трае цел ден со пауза од 1 час меѓу петото и шестото коло. Почетокот најавува успешен турнир со силна борба меѓу натпреварувачите. Турнирот беше суден од интернационалниот судија Иван Кочовски, главен судија, и Сашко Лакински, помошник судија. Минатогодишниот победник на Опен Карпош, шахистот Кирил Георгиев, е победник на четвртиот Божиќен шаховски турнир за 2015 година. Наградниот фонд за оваа година изнесува 75.000 денари, кој беше распределен на повеќе награди.